Сте чуле ли некогаш поинвентивно име од Фуктак? My name is Tusha, Grandpa Tusha, the owner of this place for over than 100 years. Tusha called Fuktak. Why Fuktak? In the distant year. А, добар ден. Добар ден. Повелете. А зошто се вика ресторанов Фуктак? Кога дошол првиот газда, дедо Туше. Дедо Туше? Да. Кога, де, нешто почнав да читам тука. Од возот, видел воз, тука имало железница порано. Овде имало железница, да, во Дојран? Да, имало железница и возот, звукот на возот му изгледал како фуктак. Аха. Датира од 1884 година. Добро. Уште малце ќе правиме јубилеј, 140 години, тоест до година. 140 години постои овој ресторан? 139, до година 140. Па може тоа е чудото. Да. Читнав тука Гоце Делчев дека седел. Па седел, да, и Гоце Делчев во тоа време. И Тито седел, а? Да, да, да. Е, па што да нарачам? Ова е нашата лангида од икра. Леле. Ајде, може ова е чудото. Македонски кавијар. Чипс од крап. Филетирано сомче, па флак од сом. Уши од крап, тоест образи од крап. И нашиот дојрански крап. Тина. Ја мислам дека у рибава е чудото, 100%. Ух, браво, писарев.